систем се инсталира систем за надзор и препознавање на регистарски таблички, кој што е проект вреден 1 милион евра и се спроведува со помош на Светска банка. До сега, покрај Дојран, системите се инсталирани и камерите на железничката станица во Гевгелија, Табановце, аеродромот во Охрид и Свети Наум. Продолжуваме во наредниот период и со инсталирање на сите 19 гранични премини, а податоците и снимките се слеваат во дежурниот царински центар. Таму, со овие податоци се прават низа на анализи, особено анализа на ризик и анализи за пикови, односно гужви во фреквенција на сообраќај. Регистарските таблички, но и бојата на возилото, видот на возилото и марката на возилото се само дел од бенефициите, односно дел од работите кои што овие системи и овие камери ги препознаваат. Ова, на вистина, е една нова, модерна и сериозно силна алатка во рацете на Царинската управа за продолжување на бескомпромисната борба против организираниот криминал, корупцијата и шверцот.